Се одржува редовно. Со помош на Управата за водостопанство и комуналното претпријатие ни излезува во сусрет, значи, добивме една машина багер со мали димензии, која што е прилагоден баш за такви намени. Постапката ја почнавме од населеното место Бориево, каде што се исчистија над 1 километар, значи, најкритичните места во тоа населено место, бидејќи е, може да се каже, и најниска кота во општина Босилово, дури поставивме и некои цевки кои што беа на овие критични места. Трошоците за копање на овие одводни канали, нафтата ја плаќа општина Босилово, додека работната рака и машината е од Управата за водостопанство. После населеното место Бориево, овој багер го префрлевме во населеното место Моноспитово, каде што и таму доста голем дел се заврши од работата, бидејќи не е со многу големи димензии овој багер, ги зафаќа овие помалите канали, што се терцијалните канали. А паралелно, Управата за водостопанство врши чистење на поголемите реципиенти, значи речните корита, тоа се оди според нивната агенда која ја имаат зацртано. Се чисти се реката Турија, дел од реката Струмица и некои други покритични места. Во моментот багерот се наоѓа во населеното место Робово, каде што заврши со чистењето и по укажувањето на директорот на Управата за водостопанство, оваа машина планира да ја повлечат некаде во Скопје, меѓутоа за возврат ќе ни донесат друга машина каде што ќе продолжиме со континуирано чистење на останатите населени места. Според потребите на граѓаните и критичните точки каде што ќе биде потребно. Така да, мислам дека ниедно село нема да биде заоставено или испуштено од оваа програма во рамките на нашите можности.